До средината на декември Комисијата за помирување за собраниските инциденти ќе излезе со нов закон за амнестија. Вакво законско решение најави и членот на ова собраниско тело од редовите на независната пратеничка група на ВМРО-ДПМН Александрова. Законското решение што треба да произлезе од координативното тело за помирување се уште е во фаза на разгледување и учесниците во ова предлог законско решение, значи се уште изнаоѓаме начини како сето тоа да се регулира формално правно, а сепак да не наштетиме на правниот процес на државата и на владењето на правото. Треба да бидеме внимателни, тоа е еден сензитивен процес и на крај сепак да посочам дека тоа беше едно од нашите 4 барања поврзани со подадената рака од страна на премиерот Заев за помирување, кој што го искажа на пленарната седница. Ќе биде и настаните од 27 април и како што напоменав, значи тоа треба да биде адресирано во едно пакет решение кое што ќе ги опфаќа и уставните измени и процесот на помирувањето и законските реформи. За ВМРО-ДПМН е селективен закон за учесниците во ланските инциденти е неприфатлив. Тоа тело за помирување може повеќе да заличи на тело за порамнување. Од таа причина ние нема да учествуваме во истото, будно ќе следиме што ќе се донесе и доколку навистина имаат за цел да направат или да донесат одредени заклучоци кои што се слични или исти со законот за амнестија кој што го поднесува пратениците на ВМРО-ДПМН, се однесува за целосно ослободување на сите затворени, од прекинувањето на затворските казни и ослободување на сите вклучени во активностите од 27 април, можеме да разговараме и да поддржаме одредени активности. За СДСМ помирувањето е потребно, очекуваат координативното тело да понуди модел. Во јавноста е неподелено мислењето за разликите во одговорноста, поврзани со организирањето на тој настан, извршувањето на насилството, командната одговорност поврзана со истите и заведените граѓани кои не извршиле никакво насилство на тој кобен 27 април. Убеден сум дека сето ова ќе биде содржано во извештајот или во предлогот кој ќе го даде координативното тело. Неофицијално, собраниското тело за помирување ќе бара начини и за директните и за индиректните учесници во инцидентите. За првите преку закон за амнестија, за вторите со преиначување на кривичното дело, терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедност за кои се водат судски постапки.